СДР Голфак е еден од најбавите делови на општина Кумано. Должите чинието на реката Кумановка е во последна близина на центарот на Кумано, со што ги исполнува сите предуслови да стане еден од најразвиените делови на градот, затоа што ние имаме конкретни планови за остварување на сите цели кои ги состоивме. Асфалтиране на улиците и изградба на пешачката патека потек од спомен Кустурница до маркетот Туш, како и до асфалтиране на останатите улици во населбата Седорек, поставување на нова водоводна и канализациона мрежа, потполно уредување и санирање на штетите на речното корито во населбата Седорек и реката Кумановка, трајно и системско решавање на проблемите со двете депонии. Преку проектот Мој градоначалник, а новиот градоначалник го доближуваме до граѓаните, со што граѓаните во секое време ќе можат да пријават проблеми со кои се соочуваат.